Како ќе направиме ние македонска нација кога дојде една власт, смени ги сите, смени ја целата агенда, смени ја државната политика, смени ги стратешките определби или не се замарај со стратешките определби. Еден куп луѓе, македонци, албанци, срби, сите. Албанци веќе од Македонија почнаа да зимаат бугарски пасоши, за да бидат дел од Европа. За 5 години ќе зимаат албанци албански пасоши, затоа што Албанија ќе биде членка на Европа. Ние ќе се доведеме во ситуација кога од 1.800.000 граѓани на Република Македонија, 1.800.000 ќе имаат или бугарски или албански пасош. Како ние ќе имаме ние и нација, и држава, и така натака, и така натака, ако ние цело време постојано збориме за стравови, дека некој нешто ќе ни направел, па ќе влегле у уставот, па кога ќе влегле у уставот, и ќе имале програма на националната телевизија, па ќе имало тројазично. Мислам, дека сите баналности, дека сите глупости. Оваа држава нема ли служби, нема ли институции, нема ли судови, нема ли полиција, нема ли Министерство за правда, влада? Како може они да влезат у уставот и после тука што сакаат ќе си прават? Демек немаме ние држава и они кога ќе влезат у уставот тука они ќе прават. И тука зборувам за најелементарниот безбедносен елемент на држава, а тоа е несигурноста која што се влева кај општото граѓанство. Кога општото граѓанство е несигурно, тогаш не може државата тебе да ти биде безбедна. Ти кога на народот му викаш дека не постои држава и дека ќе не окупира некој, затоа што ќе биде дел од некаков документ, тогаш како ние градиме држава? Зашо ни се нас тие служби?